Ја Благословен е нашиот Бог, постојано, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Да се исполнат нашите усти со пофалба кон Тебе, Господи, за да ја Во три лица, додека се крштеваше Синот Христос, Господ наш Исус Христос во Јордан, од Јована, Отецот сведочеше од небесата, а Светиот Дух во вид на гулаб се спушти над него. Тоа е објавата на Света Троица. Света Троица се јавува денес, затоа и овој празник се нарекува Света Троица или Богојавление или Водици. Водици се нарекува бидејќи на овој ден се осветуваат сите води, односно се осветуваат сите води во природата. Господ Исус Христос, за да го исполни законот под кој бил роден, всушност дошол и се крстил од Јован во Јордан. Јован крштевал со покајно крштение, но Јован му рекол: „Јас на оној кој иде не сум достоен ни да му ги обврзам обувките од сандалите.“ Затоа и му рекол всушност: „Јас треба да дојдам при тебе да се крстам“, но Бог му рекол: „Остави сега да се исполни секоја правда.“ Односно, она што требало да се исполни, се исполнило, односно, крштевањето било всушност и објава на Светата Троица, како што кажав, се јавил и Отецот кој сведочил од небесата: „Овој е мојот возљубен син“, и Светиот Дух кој слегувал врз Господ Исус Христос, односно врз водата. Сега, според обичајот, ќе направиме уште еднаш голем богојавленски водосвет, крстена вода, имате тука од вчерашниот ден водокрст или водопост, но и денес, според обичајот, ќе крстиме вода. После крштевањето на водата се извршува традиционално лицитација на иконите, а потоа во 12 часот, околу 12 часот ќе бидеме на плажата кај Ема, веднаш од Вестинстер право надолу, таму ќе може да ќе организираме скокање, односно положување на крстот во водата и ќе организираме две групи кои ќе одат по крстот. Првата група се деца до 12 години, односно женски или машки, без разлика, дечиња до 12 години, крстот ќе го фрлиме во плитките води, за да не ги доведуваме во опасност децата, да биде полесно да дојдат до крстот. Потоа, на левата страна, веднаш до аеродромот, има едно пристаниште со камења. Сите кои се над 12 години или се возрасни, добредојдени сте да дојдете да скокате по крстот, ќе застанете на брегот на морето, а од мостот јас ќе го фрлам крстот и онака како што треба, христијански и верски, ќе тргнете. Оној кој е најдобар, кој треба да стигне до крстот, ќе стигне до крстот. Значи, за едните негде 12 часот, за другите 12:30. Честите Бога благословено, ќе ве замолам сега да крстиме само вода и потоа ќе можете да дојдете да си земете лепче. Како човек си дошол на река, Христе Цару, настојувајќи од слуга да примиш крштение, добар Боже, отвре течевата рака, заради нашите гревови, Човеколюбче. На Отца и Сина и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, си дошол кон гласот од оној што вика од пустината: „Пригответе го патот Господов.“ Откако прими лик на слуга, барајќи крштение, ти што не знаеше за грев, те видоа водите и се уплашија. Претечата затрепери и извика, велејќи: „Како ќе го осветли светлината на светлиен светилникот на светлината, како слугата ќе ја положи раката на Господарот. Освети ме мене и моите, Спасителу, Ти кој го земаш гревот на светот. Премудрост да внимаваме, од пророштвото на Исаија ќе се слуша да слушаме, ќе се чита да слушаме. Вака вели Господ: Со радост ќе нацрпите од вода, од изворите на спасението ќе кажете во тој ден: Славете го Господа и прозовете го Неговото име, објавете ја на народите Неговата слава, сетете се дека се вознесе Неговото име. Пејте го името Господово, зашто створи се големо, објавете го ова во целата земја. Радувајте се и веселете се сите кои живеете на Сион, зашто среде него се вознесе Светецот Израилев. Да внимаваме прокимен глас, прокимен глас. Господ е моја светлина и мој спасител, од кого ќе се бојам? Господ е сила на мојот живот, од кого ќе се плашам? Премудрост. Од првото послание на светиот апостол Павле до Коринтијаните ќе се чита. Да слушаме. Браќа, не сакам да не знаете дека татковците наши сите беа под облак и сите минаа преку морето, и сите во Мојсеја се крстеа во облакот и во морето. И сите јадеа иста духовна храна, и сите пиеа исто духовно пиење, оти пиеа од духовниот камен што идеше по нив, а каменот беше Христос. Алилуја, алилуја, алилуја. Мир на тебе што ни читаше. Премудрост. Премудрост. Пазете да го ислушаме Светото Евангелие. Мир на сите. И духови твоему. Ќе се чита Светото Евангелие според Марко. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Во она време дојде Исус од Назарет Галилејски и се крсти од Јована во Јордан. И кога излегуваше од водата, Помолиме на Господа, Господи, помилуј. За да им се дарува благодат за измивање Јорданово, благословување преку силата, дејството и снегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да биде сатаната скоро уништен под нашите нозе и да биде разорена секаква лукавна намера противно насочена, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да не избави Господ Бог од секаков напад, искушение, противник, да се направи достојни на заветени блага, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се просветиме со светлината на познанието и благочестието преку снегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Господ Бог да испрати благословување Јорданово, да ги освети овие води, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да биде оваа вода дар за осветување, избавување на гревови, исцеление на душа и тело, секаква особена полза, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да биде оваа вода пригодителна во вечен живот, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се покаже ова како прогонување секаков напад, видлив и невидлив непријател, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За осветување на домовите на оние кои црпат и земаат од неа, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да биде оваа вода за осветување на души и тела за сите што ќе црпат во неа и пијат, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се удостоиме да бидеме осветени преку пиењето од овие води со невидливото јавување на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да го чуе Господ Бог гласот на нашето молење, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се избавиме ние и сите православни христијани од секаква тага, беда и опасност, се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуј. Спомнувајќи ја Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија, со сите свети и самите себе еден друг сиот на живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Господи Исусе Христе, единороден Сине, кој си во прегратките на Отецот, вистински Боже, извору на живот и бесмртност, светлина од светлина, кој си дошол во светот да го просветиш, озари ја нашата мисла, Твојот свет Дух, прими не нас кои Ти принесуваме слава, благодарност за Твоите чудни и големи дела, што во последните векови се пројавени преку Твојата спасителна промисла. Облекувајќи се во нашата немоќна и понижена природа и слезе во човечки изглед, Цару на сите, уште Ти си примил да бидеш крстен од човечка рака, па осветувајќи ја безгрешен водата, ни отвораш пат кон преродба со вода и со дух, да не упатиш кон првобитната слобода. Празнувајќи го споменот на оваа божествена тајна, Ти се молиме, Човеколюбче, пороси не нас, Твоите недостојни чеда, според Твоето божествено ветување, со чиста вода, дар на Твоето милосрдие, на прозба што ние грешните ја направивме над оваа вода, да биде по Твојата благост благопријатна, Твојот благослов на неа да се всели и да не дарува нам и на сите Твои верни луѓе, за слава на Твоето свето име на кој се поклонуваме, зашто Тебе Ти прилега секоја слава, чест и поклонение, на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, неа збор недоволен, Госпе, Твоите чудеса. Амин. Great are you, Lord, and wondrous are your works, no word is sufficient to hymn your wonders. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, неа збор недоволен да ги воспее Твоите чудеса. Амин. Зашто Ти доброволно си привел се од ништо во битие, се си произвел од ништо. Со Твојата сила ги држиш стварите, со Твојата промисла го управуваш светот. Ти си го создал светот од четири стихии, кругот на годината си го овенчал со четири времиња. Од Тебе треперат сите духовни сили, Тебе те воспева сонцето, Тебе те слави месечината. При Тебе се ѕвездите, Тебе те слуша светлината, од Тебе треперат бездните, Тебе Ти служат изворите. Ти си го расширил небото како кожа и си ја утврдил земјата на води. Ти си го оградил морето со песок и си излеал воздух за дишење. Тебе те служат ангелските сили, архангелските чинови, Тебе се клањат многооките херувими, шестокрилни серафими, стоејќи околу Тебе, облекувајќи со страв, со Твојата непристапна слава, си ги покриваат лицата. Ти си Бог неопишлив, беспочетен, неискажлив, си дошол на земјата, си прибил лик на слуга и човечко подобие. Зашто поради милосрдието на Твоето милост, Владико, не претрпе да го гледаш човечкиот род измачуван од ѓаволот, но си дошол да не спасиш. Ја исповедаме благодата, ја проповедаме милоста. И не ги криеме доброчинствата што Ти си ја ослободил природата на нашиот род, си ја осветил утробата на Света Богородица со Твоето раѓање, целата твар Тебе Ти пее, кој си се јавил. Зашто Ти, нашиот Бог, се јави на земјата и поживеал меѓу луѓето, си го осветил јорданските води, испраќајќи го небото од Твојот свет дух, со Твојот свет дух уништувајќи ги главите на таму вгнездените змии. Сам Ти, Човеколюбче, Цару, дојди сега со слегувањето на Твојот свет дух и освети оваа вода. Сам Ти, Човеколюбче, Царе, дојди со Твојот свет дух, со слегувањето на Твојот свет дух и освети оваа вода. You yourself, O Lord, сам Ти, Човеколюбче, Цару, дојди сега со слегувањето на Твојот свет дух и освети оваа вода. И дај благодат на избавување, благословување Јорданово, направи ја извор на чистота, дар за осветување, за ослободување од гревовите, за исцеление од болки, да биде убиствена за бесовите, непристапна за противничките сили, исполнета со ангелска сила, па сите кои црпат и се причествуваат од неа да ја имаат очистување на душите и телата, за исцеление од болки, за осветување на домовите, за секаква особена полза. Зашто Ти си Бог наш, кој со вода и дух си ја обновил изветвената од грев наша природа. Ти си нашиот Бог, кој со вода го потопи гревот за волјата на моја. Ти си нашиот Бог, кој сам предведе еврејскиот народ низ морето и го ослободи од фараонското ропство. Ти си нашиот Бог, кој го раскрши каменот во пустината и потекоа води, и потоците се наводнија и ги насити Твоите жедни. Сам сега, Владико, освети ја оваа вода со Твојот свет дух. Сам и сега, Владико, освети ја оваа вода со Твојот свет дух. Сам и сега, Владико, освети ја оваа вода со Твојот свет дух. И дај им на сите што се допираат до неа или се причествуваат и мијат со неа осветување, здравје, очистување и благословување. И спаси го, Господи, и помилувај високопреосвештенејшиот митрополит Тимотеј и сиот свештенички, ѓаконски и монашки чин. Спаси ги, Господи, и помилувај сите благочестиви христијани кои овде присуствуваат и се молат, и запази ги под Твојот покров во мир, покори им секаков непријател и противник, дарувај им сѐ што просат за спасение и живот вечен, та да се прослави од стихиите, луѓето и ангелите, видливи и невидливи, Твоето пресвето име, со Отецот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Мир на сите. Вашите глави приклонете ги пред Господа. Наклони го, Господи, Твоето уво, послушај не, кој си благоволил да се крстиш во Јордан и да ги благословиш водите. Благослови не сите нас, што со наведнати глави означивме слика на покорност кон Тебе, удостој не, преку пиењето од оваа вода, да се исполниме со Твое осветување, за да ни биде, Господи, за здравје на душите и на телата. Зашто Ти си наше осветување, Тебе слава Ти вознесуваме, на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Во Јордане крещающу ся Тебе, Господи, троическое яви ся поклонение, родителе во глас свидетелствуваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуя, иду во виде голубине, извествоваше словесе утверждение: Явеся, Христе Боже, и мир просвештај, слава Тебе. Во Јордане крещающу ся Тебе, Господи, троическое яви ся поклонение, родителе во глас свидетелствуваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуя, иду во виде голубине, извествоваше словесе утверждение: Явлеся, Христе Боже, и мир просвештај, слава Тебе. Да се помолиме на Господа. Господи, кој сѐ си направил, со својот збор си наредил на земјата да раѓа многоразлични плодови за наслада и храна наша, кој трите момчиња и Данила, хранејќи ги со семиња, си ги покажал посвети од небо сласт хранети. Самиот себлаг Цару, благослови ги овие семиња со различните плодови, освети ги тие што ќе јадат од нив, зашто во Твоја слава, во слава и чест на крштевањето на Господ Исус Христос во Јордан, ова се принесе од Твоите чеда. Затоа, добар Боже, на оние што ова го украсиле и извршуваат спомен, подари им сѐ што просат за наслада на Твоите вечни блага. По молитвите на Света Богородица и во слава и чест на празникот Богојавление, чиј спомен денес го празнуваме. Зашто Ти си кој осветуваш сѐ, Боже наш, Тебе слава Ти вознесуваме, на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го лебот, виното и пшеницата со Твојот Свет Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Господи Исусе Христе, благослови хлеб, пшеница и вино, Духом Твоим святим, сега и присно и во веки веков. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Исусе Христе, Боже наш, благослови го лебот, виното и пшеницата со Твојот Свет Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. На здравје и спасение, Бог се јави на сите. Ќе ве замолам, сега ќе биде изнесена нафората, земете си нафора, ќе ви поделат нафора. Може да си земете и од оваа вода, може и од другата вода. Цела оваа вода е богојавленска вода, од која сакате, од која земете си. Дури во сребреното таму има крстена вода, не знам, има крстена вода, од било каде земете си. Ќе ве замолам само едно ѓезве тука треба. Ѓезве да земеме. Чекајте малце. Ѓезве една таму на влезот кај што е бурето за вода, донесете. Ете, нека една од жените нека дава. Ставајте помалце, не мора помногу, значи помалце турајте за сите. Ајде да поминиме. Пази на светичката да не се изгори. Позади малце чекајте. Ја поминам јас, па после може да. Помалце ставај. Добро е, добро е. Значи, ноже, еве имаш. Да земе лепче, лепче да земе. Земе, доди, Симон. Доди, доди, Симон, доди. Само додава. Еве за шишето вода што зедов. Дај ми на Тео сега. Да, го не може да се допие. На Тео, Тео. Ето, дај, ако не може да се допијам, дај. Дека што бевме долу. Јас мислам овде бевме. Ама се вели ќе стоите вие. Hot potato, your hot potato. Here's hot potato. Look at your little hot potato. Да. Не е многу длабоко таму, ама има пливање околу, може 50, 30, 50 метри пливање. Ќе му кажам. Добро. For the kids, please be fair. Stay at the shore. I will go next to the water. Throw the cross, you go ahead. Please don't push anyone who is younger, smaller than you, or any girl, okay? Be gentlemen. Дај, дај, после ќе ти ја дам. Ќе скокне. Добро, значи, ќе направиме голем богојавленски водосвет. Ќе го фрлиме крстот за малите, веднаш чим го фати, ќе му дадеме поклон. Потоа се движиме накај големите, сите кои сакате да учествувате, одиме накај големите, таму се фрла крстот и исто така ќе го даруваме тој што ќе го фати крстот со златно крсте, икона и крпа. Тука е. Благословен е нашиот Бог, постојано, сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Гласот Господов над водите извикува, велејќи: Дојдете, примете го сите духот на премудрост, духот на разум, духот на страв Божји, од Христа кој се јавил. Денес се осветува природата и се разделува Јордан, Гледајќи го Владиката како се крштева, го враќа текот на во своите води. Како човек си дошол на реката, Христе Цару, насторувајќи од слуга да примиш крштение, добар Боже, од претечевата рака, заради нашите гревови, Човеколюбче. Слава на Отецот, Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, си дошол кон гласот на оној што вика во пустината: „Пригответе го патот на Господа.“ Откако прими лик на слуга, барајќи крштение, ти не знаеше за грев, те видоа водите и се уплашија. Претечата затрепери и извика велејќи: „Како ќе го осветли светилникот на светлината? Како слугата ќе ја положи раката на Господарот? Освети ме мене и водите, Спасителу, кој ги земаш гревовите на светот.“ Од пророштвото на Исаија ќе се чита, да слушаме. Вака вели Господ: „Со радост ќе нацрпите вода во изворите на спасението и ќе кажете во тој ден: Славете го Господа, призовете го неговото име, објавете ја народите неговата слава, сетете се дека се вознесе неговото име. Пејте го името Господово, зашто створи нешто големо, објавете го ово по целата земја. Радувајте се, веселете се, вие што живеете на Сион, зашто среде него се вознесе Светецот Израилев.“ Премудрост од светиот апостол Павле до Коринтијаните ќе се чита, да слушаме. Прокимен, гласети трети: Господ е моја светлина, мој спасител, од кого ќе се бојам? Господ е сила на мојот живот, од кого ќе се плашам? Премудрост од првото послание на светиот апостол Павле до Коринтијаните ќе се чита, да слушаме. Браќа, не сакам да не знаете дека татковците наши сите беа под облак и сите минаа преку морето, сите во Мојсеј се крстија во облак и во морето, и сите јадеа иста духовна храна, сите пиеа од истото духовно пиење, оти пиеа од духовниот камен што идеше по нив, а каменот беше Христос. Алилуја, алилуја, алилуја. Премудрост, простум да го ислушаме Светото Евангелие, мир на сите. Ќе се чита од Светото Евангелие според Марко. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во она време дојде Исус од Назарет Галилејски, се крсти од Јована во Јордан. Кога излегуваше од водата, веднаш виде како се отвораат небесата, Духот во вид на гулаб како слегува над него, се чу глас од небесата: „Ти си мојот возљубен син, кој е по мојата волја.“ Слава Тебе, Господи, слава Тебе. По мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За мир од висините и за спасение нашите души да се помолиме на Господа. За високопреосветениот митрополит наш Тимотеј, за чесното свештенство, Христа ѓаконство, сиот лир и сите луѓе да се помолиме на Господа. За благочестивиот христолюбив народ наш да се помолиме на Господа. За да се осветат овие води со силата, дејството и слегувањето на Светиот Дух да се помолиме на Господа. За да им се дарува благодат за избавување, Јорданово благословување преку силата, дејството и слегувањето на Светиот Дух да се помолиме на Господа. За да биде сатаната скоро уништена од нашите нозе, да биде разорена секаква лукава намера противно насочена, да се помолиме на Господа. Да не избави Господ Бог од секаков напад, искушение на противникот, да не направи достојни да вечни блага, се помолиме на Господа. За се просветиме со духовна светлина на Единосущната Тројца, се помолиме на Господа. За се просветиме со светлината на познанието и благочестието преку слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господ Бог да испрати благословување Јорданово да ги освети овие води. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да биде оваа вода приводителна во вечен живот, да се помолиме на Господа. Да се покаже како прогонување на секаков напад, видливи и невидливи непријатели, да се помолиме на Господа. За осветување на домовите на оние што црпат и земаат од неа, да се помолиме на Господа. За да биде оваа вода за очистување на души и тела, сите што со вера црпат од неа, пијат, да се помолиме на Господа. За да се удостоиме да бидеме осветени преку пиењето од овие води, со јавувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да го чуе Господ Бог гласот на нашето молење, се помолиме на Господа, зашто Тебе ти прилега секоја слава, чест и поклонение, на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и вечни векови. Амин. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, ни еден збор не е доволен да ги воспее Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, ни еден збор не е доволен да ги воспее Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни се Твоите дела, ни еден збор не е доволен да ги воспее Твоите чудеса. Сам Ти, Човеколюбче, Царю, дојди сега со слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Сам Ти, Човеколюбче, Царю, дојди сега со слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Дај благодат на избавување Јорданово, направи ја извор на чистота, дар на осветување за ослободување на гревови, исцеление на болести, да биде убиствена за бесови, непристапна за противнички сили, исполнета со ангелска сила, сите кои црпат и пијат од неа да имаат за очистување на души и тела, за исцеление на болести, за осветување на домовите, за секаква особена полза. Зашто Ти си Бог наш со вода кој си обновил изветвената наша природа, Ти си нашиот Бог кој со вода го потопи гревот за време на Ное, Ти си нашиот Бог преку Мојсеј го спроведе еврејскиот народ низ морето и го ослободи од фараоновото ропство. Ти си нашиот Бог кој го раскрши каменот во пустињата и потекоа води, потоците се наводнија, се наситија Твоите жедни луѓе. Сам Ти, Владико, сега освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Сам Ти, Владико, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Сам Ти, Владико, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Спаси го, Господи, помилуј нашиот владика, митрополитот Тимотеј, сиот свештенички, ѓаконски чин. Спаси ги, Господи, помилуј сите овие благочестиви христијани кои стојат овде, присуствуваат, се молат. Пази ги под Твојот покров, дарувај му мир, покори им секаков непријател, противник, дарувај му се што просат за спасение, за вечен живот, а да се прослави од стихиите, луѓето и ангелите, видливи, невидливи, Твоето пресвето име на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и вечни векови. Амин. Мир на сите, вашите глави приклонете ги пред Господа. Наклони го, Господи, Твоето уше, послушај не, благослови не, кој си благословил да се крстиш во Јордан и си ги благословил водите. Благослови не и нас, кои со наведнати глави означивме слика на покорност и удостои не преку пиењето од оваа вода да се исполниме со осветување, да ни биде, Господи, за здравје на душата и на телото, зашто Ти си наше осветување, Тебе слава Ти вознесуваме, на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и вечни векови. Амин. Кога се крштеваше Господи во Јордан, се покажа поклонението на Светата Троица, зашто гласот на Родителот сведочеше за Тебе, именувајќи Те возљубен Син, а Духот во вид на голаб го потврдуваше зборот: Христе Боже, кој си се јавил и светот си го просветил, слава Ти. Во Јордане кршајучу ся Тебе, Господи, тројческое јави ся поклонение. Родителев бо глас свидетелствуваше Тебе, возљубленаго Тя Сина именуја, и Дух во видје голубине извествуваше словесе утврждение: Јавиј ся, Христе Боже, и мир просвештај ся во Тебе. Кога во Јордан се крштеваше Господи, се покажа поклонувањето на Светата Троица, зашто гласот на Родителот сведочеше за Тебе, именувајќи Те возљубен Син, а Духот во вид на голаб го потврдуваше зборот: Христе Боже, кој си се јавил и светот си го прославил, слава Ти. Еден кандидат да го носи ова долу. Ајде, деки, ти понастрана од крстот да не. Лани те удрив, така? Ќе ве молам, земете си вода без да ставате раце внатре. Има гезве, полека нацрпете си, турете си во шишенца. Има две буриња, доста вода. Малите дечиња, ве молам на плажата. И аудио снима тоа или само? Све, све, све. Све, само ќе оди немонтирано, директно до шо е. За многу години, брате. За многу години. Ќе, брате, сакам да го држиш шатора, ева. Беки, застани. Никој да не оди внатре. Те молам, please. Браво, Дани! Браво! Wait, Elisa, Andre, come here. Ајде, снимај на мојот телефон да си јави. Зашто снимаш? Ајде, нека снима. Good boy. Сега, во плажа за Диле. Да. Застани тука. Чекај да ве сликам. Стојте, стојте, стојте за. Здрав ти, шеф. Да се О, не ја видов, со шашира. Данче, ти тука си? Честито, Даниел. Да си здрав и жив, честито да ти е. Честито. Ајде, така. Може да си го чуваш и следите, да донесеш после крст. Ајде, сега кај големите. Да е здрав и жив. Деки, одиме на крајот. Ај, застанете ми, родители, уште. Ај, застанете. Ајде. Ајде, Јованче. Ајде, дојди, сине. Чекај, стој, Јованче, Јованче, стој, баба, стој. Сервис, сервис, сервис. Вистина се јави. Вистина се јави. Бори се. Може, може. Бог се јави. Здравје и спасение да ви е. Благодарам вие да го фанете. Ајде, да поцртам. Ајде, за камермана. Здраво. Си го фанете и вие. Еве, ја 37 години, еве сега го добив. Треба некој да се баѓа, да. Дејан Милев. Истреклија. Се е прво. Се од прво. Врти ја вака и горе да дени. Чет. Не, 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 не.